Јас сум Насер Салманија во рубриката Добро утро. За добро деде му посакувам на господинот Душко Христов, представник од организацијата Банка за храна. Душко, добро утро. Добро утро, Насер. Дали во Македонија има гладни луѓе? Во Македонија имало, има и ќе има гладни луѓе. Секако дека едно општество, општеството како што се развивале, така одредени делови, одредени слови на општеството секогаш имало и има и ќе има гладни луѓе. Дали една од причините зошто ние имаме гладни усти, што се вика, е и затоа што не знаеме да ја складираме храната? Или, поинако речено, фрламе многу храна која што... Да, убаво кажа на крајот дека ние како општество, не само ние, меѓутоа Македонија, како општество фрла доста храна. Како и сите други општества во светот. Меѓутоа, како Банка за храна организација, самиот назив кажува дека ние сме како едно депо, собирајќи вишок храна која што треба која што отпаѓа од на некој начин или не се продава, да ја ставиме во функција на тие што им треба. А такви, фала Богу, Македонија ги има. Колкава е бројката или колкава е таа храна која што од прилика се фрла во Македонија? Со годините наназад, мислам дека знаеш дека 10 години постоиме оваа деценија на банкарството со храна во Македонија, тоа е една посебна филозофија. Ние сме придружна членка на Европската федерација на банки за храна, каде што сме 26 земји вклучени во таа, да речеме, директна борба и акција против гладот, пред се собирајќија тој вишок храна што го велиме, бидејќи само да појаснам за гледачите дека во светот се произведува храна за околу 12 милиарди луѓе. Ние сме околу 6. Ние сме 6-7 милиарди, 1 милиарда кубурец со храна. Значи, ние имаме за секој лице на оваа планета Земја дупло храна тоа што му треба. Меѓутоа, начинот и распределбата на истата не соодветствува со реалноста во општеството каде што нели го има тој проблем. Го има и во Европа. Не случајно кажува дека сме членка на Европската федерација на банки за храна, каде што и они на некој начин веќе 36 години го градат тој систем банкарство за храна кој дава свои резултати преку разноразни акции. Еве во поново време се носат посебни законски регулативи кои што ја уредуваат оваа тематика. Како стоиме ние? Дали законски тоа во други земји? Доминатата година во Македонија не постоеше термин вишок храна. Ние бевме дел од работната група која што драфтира еден закон, стои во владини фиоки заради ситуацијата сега околу изборите. Требаше да биде на јавна расправа негде пред нова година, меѓутоа се надевам дека наредниот парламентарен состав ќе видиме, ќе мора да се одржи таа јавна расправа. Закон кој што, бидејќи ние го влечеме искуството од таму, а поддржани од Европската унија преку ВСС ефект проектот, на некој начин го доближиме европското законодавство, ситуацијата таму со ситуацијата во Македонија, дадохме свои предлози, конкретни предлози и сугестии. Доколку истиот закон, ја велам, дојде на го види светлото на денот, мора да го види, бидејќи тоа е веќе тренд, светски тренд. Тврдам дека Македонија, мислам може би гледачите сега ќе се насмеат, ја тврдам дека во Македонија ќе имаме, ако го испечатуваме законот, ќе имаме храна доволно, нема кому да ја дадеме. Дали од прилика, пошто не знаеме точно, има ли проценки колку храна ние просто фрламе во ѓубре, во кантите? Наназад годините, 10 години, како што кажа, во време на време сме правиле одредени прашалници упатени до операторите со храна од типот на производители, дистрибутери и продавачи. Сме добивале разни податоци, односно, да речеме, количини кои што би тие фрле. Предпоставката е дека се фрла храна за да нахрани 13 до 15 илјади семејства. Дневно, тоа збориме дневно? Не, тоа збориме за година. За година. Значи, тоа дека 13 до 15 илјади семејства ќе имаат барем еден достоен оброк во текот на денот. Толку, отприлика е тоа едно кочани, го знаат граѓаните, гледачите колкаво е кочани, да јаде цела година джабе. Само да не ја фрламе. Кој најмногу фрла? Домаќинствата. Ние сме неодговорни граѓани. Еве сега се целива со овој вирусов, ќе не утепа купувајќи повеќе од тоа што ни треба, меѓутоа треба да се запрашаме за оние што немаат, што ќе оние ќе прават, доколку ние ги трупаме за лихите дома или ги празниме маркети, што оние прават сиромашите. Од тој аспект домаќинствата фрлаат. Сме го правеле тоа, сме го кажувале и тоа е општ познат факт, дека фрламе леп листнати производи, тестенини, совместнати производи, овошје и зеленчук. Тоа се најголемите, да ја речеме, отпадоци кои што ние како домаќинство, како предсек, како луѓе ги фрламе, односно ги фрламе. Дали ке нас
има свест за складирање на храната? Свеста е подигната и со нашето делување веќе на за 10 години и со неколку организации кои што сме околу 20 на низ цела Македонија. Да, ние се е подигната свеста, меѓутоа тука треба заедно со институциите кои што на некој начин ќе треба да посветат повеќе внимание за овој дел од типот на собирање на тој вишок храна, како што го спомнав, на доаѓајќи законот кој што треба да услуди оваа година. Колку стопанството влијае на колку ова влијае на стопанството? Многу. Ние имаме една девиза, една речеме, која што велиме, дај да ги храниме економијата, не депониите, бидејќи зачувајќи одредени количини на храна или ракувајќи со истите на соодветен начин, ние ќе зачуваме доста храна. И таа храна што ќе остане како вишок, и во рамки на законот, би се споделила со тоа на тие што им треба. Така да, храната произведена од луѓе треба да биде изедена од луѓе. Еве, последно прашање. Како вие успевате од оние кои што имат вишок храна да ја дистрибуирате храната кај оние што имат потреба? Спомнав дека во тесна соработка со неколку центри за социјална работа, пред се благодарејќи на локалните партнери организации, кои што реков во 15 градови сме Македонија, собираме листи на корисници на социјална помош, пред основа на кој, но тоа е едниот момент на кој се дели таа храна. Меѓутоа има и друг момент каде што самите организации на терен, проаѓајќи на терен, веќе увидуваат дека одредени семејства кои што не се на листите, истите ги ставаме на тие листи за прием на барем таа помош во храна. Пред се, има и многу други начини кои што можам да кажам дека се ефикасни. Во овој проект поддржан од Европската Унија, ние да оделихме одредени значени средства на одредени граѓански организации да извршат мапирање на сиромаштијата, бидејќи листите, кај што ги споменав, покажа дека има луѓе кои што не се на тие листи, или не се во Македонија, или се починати, и тие треба да едноставно да бидат исчистени, каде што навистина да видиме на оние што им треба. Но, уште еден податок, дека нашата интенција, односно акцент на тоа кому да ја даваме таа храна, се концентрираме повеќе на оние семејства каде што се самохрани родители или лица, односно семејства кои што имаат ниски примања и двајцата работат за некои минимални плати. Господин Христов, ви благодарам на разговорот.